Денеска не патуваме низ просторот, туку патуваме низ времето. Имено на нашамакедонија.мк видов слика од џамли и тоа ме врати во детство кога ги игравме тие игри. Затоа сега одам во парк да се сретнам со едно супер друштво и да ве потсетим и вас на тие игри. Да, знаете ли како се игра? Не! Не! Овака. Еден ќе застане вака и некој ќе го удри. Бзз. И сите правиме бзз. А знам, знам и да погоди. И да го погоди. Може? Да. Ајде, застани. Ајде, раката. Дојди ваму, ти дојди ваму. Што, ти не си со него? Чекај, сега треба да погодам кој е? Кој е, кој ќе те удри? Чекај. Да го натепате. Кој ти е најсомнителен? Толку ли сум сомнителен, бе? Да. Не. Не, а да видам. Ти си најсомнителен. Ти беше? Е, како што е тоа, како се вика таа? Народ. Ајде, ајде, ајде. Како се игра народ? Чекај, да, да. Има топка и фрлаат по тие што бегаат во просторот. Ако удрат некој, тој излага од игра. Ова беше народ. Ќе пробаме некој забав. Добро, од 5 до 100. Ајде. Значи, играта се вика Грабни стапче. На даден знак дотрчуваат до стапчето, кој прв ќе го грабне стапчето, ама да не биде допрен од противничкиот тим и треба да се врати назад зад својата линија. Ако се допре? Да, да. Ајде, брзо, земи ја топката. Абе, удри го, удри го. Ајде. Ја се. Значи, препоракава од Маријан беше топ. Не извади малку од дома, игравме школка, игравме џамија, игравме криенка, миженка, игравме штркот бара боја. Се испостави дека најмногу сакаме да играме фудбал. Се гледаме со следната ваша препорака. Чао! Дај ми ја, мамо, е! Тука, тука! Има!